Почитувани, на почетокот на изборната кампања, од името на општинските комитети на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци, Неготино, Росоман и Демир Капија, сакаме директно и недвосмислено да им порачаме на сите раководители на државните институции од Тиквешкиот регион и од целото Повардарие да не се обидуваат да бидат купувачи на гласови на Зоран Заев. Ова особено важи за сите полициски началници и службеници кои беа дел од клиентелизмот на Оливер Спасовски. Ниедно негово тапкање по рамо да бркате работа, бидејќи тој стои позади вас, нема да ви се исплати. Ниедна синдикална функција, ниту пак фамилијарна блискост, нема да ве штити, нема да ве заштити од кривичната одговорност ако бидете фатени дека вршите притисок и кампања додека сте чувари на редот и мирот на граѓаните. Нашите општини се преплавени со мигранти, на чии криумчари крајно време е да престанете да им помагате. Истото се однесува и на сите вработени по јавните претпријатија, Македонски шуми со своите подружници, Електрани на Македонија со своите подружници, сите општински претпријатија, градинки, училишта. Заев деновиве ги пушта низ вода и своите најблиски и најкрупни соработници. Затоа, не се ни обидувајте да му помогнете. Во спротивно, секоја ваша уцена, секоја ваша уцена или закана, притисок за гласање, ќе биде јавно објавена и пријавена пред органите на прогонот. Запаметете, Македонија не е Заевистан. И затоа не правете она што тој ви го кажува и она што тој ви наложува. Ви благодарам.